Поздрав до сите, до сите новинари, спортски легенди, поздрав до градоначалникот Максим Димитриевски, кој непрекидно се вложува во спортот во нашата Македонија, секако дека овој комплекс, кога што знам јас, е душевно поврзан со Кумановчани, со спортот. Пред малце разговаравме со градоначалникот дека пред точно 90-91 година тука бил формиран првиот ракометен женски клуб, кој бил на овие простори, на тогашна Југославија, сегашна Македонија, и секако тука почнува, како што каже и градоначалникот, спортот во Куманово. Секако ми е драго, како директор на Агенцијата за млади и спорт, дека ова култно место е срцето и спорт, за спортот во Куманово, заедно со Обштината Куманово, заедно со градоначалникот, заедно со Агенцијата, го почнавме ова велелепно издание кое ќе прерасне во и ќе се врати во домот на спортистите кои ќе продолжат да го користат. И секако, тука сме за да помогнеме уште, све што треба, све што е во знако на спортот, ние стоиме на располагање. Секако, поздрав до градителите, до Катин градба, кое ќе го направи ова едно велелепно издание. Секако дека све што е добро врзано со спортот и стоиме на располагање, се надевам дека во блиска иднина, како што каже градоначалникот, ќе дојдеме на едно отварање кое ќе биде како што треба. Се надевам, уште еднаш ви благодарам и поздрав до сите спортски легенди, и се надевам дека по нивните стапки ќе продолжат и по младите.